Близнаци. Хороскоп за август. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но верувај си најмногу на себе си. Август ќе биде месец на важни разговори, внатрешни пресврти и неочекувани шанси. Ќе почувствуваш дека нештата конечно почнуваат да се движат во твоја насока. Но ќе мораш да се фокусираш, нешто што не ти е секогаш најлесно. Љубов и односи. Овој месец љубовта носи изненадувања. Ако си во врска, партнерот ќе бара подлабока емотивна врска. Време е да бидеш поискрен или поискрена и да зборуваш за тоа што навистина го чувствуваш, а не само да правиш шеги. Ако си слободен, слободна, една комуникација може неочекувано да прерасне во флирт, а потоа и во нешто повеќе. Особено околу 9 август, внимавај на некоја личност што постојано ти го привлекува вниманието. Можеби не е случајно. Кариера и финансии. Идеи имаш премногу, но време е некоја од нив да ја претвориш во акција. Август носи можност за нов проект, фриленс работа или неочекувана соработка. Ако нешто долго време го мислиш, сега е момент да почнеш. Финансиски ќе има период на нестабилност околу 16 до 20 август, па не ризикувај со големи вложувања. Фокусирај се на она што го знаеш најдобро и не слушај совети од секој. Здравје и енергија. Ќе чувствуваш падови и скокови на енергијата. А тоа е затоа што умот ти работи со 200 на час, а телото не може секогаш да го следи. Вежби за смирување, како јога, дишење, прошетки без телефон, ќе ти помогнат да се вратиш во баланс. Предизвици и совети. Главен предизвик – расеаност. Ќе сакаш да направиш сѐ, но токму тоа ќе те измори. Избери една до две цели и посвети се целосно. Ќе бидеш изненаден или изненадена колку брзо ќе дојдат резултати кога си фокусиран. Најдобри периоди: од 6 до 10 август, период на силна комуникација, можност за нова љубов. 13 до 18 август, добар период за преговори и нови почетоци. 26 август, креативен бран, можеш да создадеш нешто вредно. Овој месец ќе научиш дека зборовите имаат сила, но уште поголема моќ имаат делата. Не се враќај на старото само затоа што е познато. Твојот пат оди напред, а не назад.